православниот свет денес го слави празникот Цветници во чест на свеченото влегување на Исус Христос во Ерусалим. Празникот уште се нарекува Цветоносна недела и Врбица. Храмот Успение на Пресвета Богородица во Гостивар беше местото на централното празнување во Колошко. Со светата литургија, која собра голем број верници, чиноначалствуваше митрополитот на Тетовско-Гостиварската епархија, господин Јосиф. Во својата беседа владиката ги подсети верниците на значењето и суштината на празникот и порача да се прават добри дела, а да се заборави лицемеријето. Овој кој во титката Витлеемска ноќ дојде смирен и кроток, и тоа со потполно истоштение, и се покажа ист царот Израилев, царот на царевите, овој кој го држи небото и земјата во својата десница, влегува во Јерусалим, седејќи на смиреното осле. Ослето е символ на потполно трпение, на потполна послушност, што Синот Божи ја покажува, што Синот Божи ја покажа Отецот Небесе. Ослето исто така не представува и нас луѓето од незнабожството, на кој Христос ни стана цар и спасител. Значи, возлюбени во Господа, да направиме од себе си Јерусалим и да го дочекаме во нас да влезе и да живе најскапоценниот Господ, Спасителот Христос. А тоа ќе го направиме трудејќи се со добри дела, а не со предавање на страстите, чин преку кој лицемерно ќе се откажеме од него и ќе се раснеме со нашите гревови. Светата литургија нека да здрави и спасение и за многу години да е денешниот празник. На собраниот народ во црквата во духот на Цветници со осветени врбови гранчиња се помоли за здравје, мир и спасение и преку причест ги прими светите тајни. Прославата на Цветници во Гостивар се надополни со осветување на новоизградената фонтана во дворот на црквата. Фонтаната е донација од 20-тина гостиварски еснавски семејства. И благослови Господ, я миен Твоим, Обиде православни, и сияно мати, Наше противнија дарија, и Твоје сохраняје Христа Божји. Цветници е подвижен празник и секогаш се прославува една недела пред Великден. Од утре почнува страдалната седмица или Велика недела, кога се одбележуваат последните денови на Исусовите страдања. Деновите пред Великден се исполнети со покајување, прошка, пост и молитва. Преку црковните богослужби на почетокот на седмицата, верниците се подсетуваат на последните беседи и поуки на Исус кон апостолите и кон луѓето. Во пресред на великденските празници на площадот во Гостивар ќе се одржи хуманитарен базар. На посебни штандови ќе се продаваат најразлични изработки, а собраните средства ќе бидат наменети за помош на социјално загрозени семејства. Иницијативата за овој хуман настан ја покрена група граѓани во соработка со Гостиварската гимназија. Зашто по успешна реализација неопходна им е поддршка од сите граѓани? Затоа апелираат гостиварци да се приклучат на настанот во што поголем број. Ги повикуваме сите заинтересирани граѓани кои сакаат да помогнат на било кој начин да не исконтактираат, да направиме некого среќен и да имаме сите полни великденски трпези, велат во својот повик организаторите. Штандот ќе биде поставен на площадот во Гостивар на 11, 12 и 13 април во периодот од 12 до 17 часот. На 14 април, Велики петок, хуманитарците ќе се лотираат пред црквата Пресвета Богородица. Освен со парични средства, производите што ќе се продаваат може да се купат со храна што ќе се донира за сиромашните семејства. Скијачкиот центар Попова Шапка бележи едно од најнеуспешните зимски сезони во изминатите неколку децении, велат познавачите на приликите. Сашко Панов, државен првак во повеќе скијачки дисциплини, вели дека не памети центарот да биде запоставен од институциите како изминатава ски сезона, која едва и траеше еден месец.
пропус почна да градат некој скилив таму, го ископаат тој центарот, кај што собира бар децата со санки и манки. После многу кучиња се јавија. Тука постојат уште проблеми со војниот дом, тука што и ко руално некој објект кој не можеш, не знаеш ни шо е, ни кој е со години. Доле изгорена таа исто една зграда на граници, стои со години. Така да и самиот естетски изглед на Попова Шапка, кога ќе дое човек, нема некој одушевување. Хотелиерите на Попова Шапка регистрираат најмала посетеност. Па, ова скијачка сезона се знае, значи и вие знаете, беше една бледа сезона, но ние сепак се обидевме да го та што ни фалеше, ние со други работи, со други активности за да го можемо да имамо пак гости да имат, да можат да доаѓат кај нас и да се чувствуваат добро. Па видите, овие две години, последни две години имавме и малку снег. Значи, дефинитивно, значи, треба да се размисли за вештачки снег на шара. Иначе, беше и малку снег ова година и многу кратко. И ладно беше многу. И тоа. И се соберат сите после тапањето на снегот. Се доцни секогаш кај нас. Од иницијативата за спас на Попова Шапка како главен виновник за пропаднатата ски сезона го посочуваат раководството на центарот, но и Тетовската локална самуправа, кои ни одговорно се однесуваат, ниту нешто вложуваат, ниту пак ја одржуваат постојната инфраструктура. Годинава не најуспешна. Јас сум скијач и многу добар љубител на Попова Шапка. Од 87-те години од кога сум роден, нашите родители таму веќе не растеле. И знаеме дека ова била една од најкатастрофалните сезони. Зошто грижата на соодветните луѓе кои што се одговорни за тој туристички центар, како што е почнато со изградбата на ски лифтот, таму стопирано уништување на целиот тој парк долу, како да речем, површина каде што ја, како почетник, сум учел таму, па со стазата горе, Јелачката стаза уништена, исто така Црипашина многу, во многу места уништена и услугата која што ја нудат тие. Еден ден одиме не работи едниот скилиф, друг ден не работи другиот скилиф, повредени, ред, ништо, буквално ништо, затоа ние ја кренавме таа иницијатива и да видиме нешто да се направи. Во нивната веб страна на Елем Турс, Попова Шапка, колку се задоволни, значи, посетителите? 33,5% незадоволни. Шапка се запостави за да кулминација биде оној најнеодговорниот однос околу почетокот на изградбата на ски лифтот, каде што осен се поништи тревата, отидоа и да копат без да се координират, тука е општината највиновна, да копат на местото кај што се зафаќа водоводот за Тетово стариот. Тоа веќе беше врв на безобразноста, дилетантизмот, незнаењето и невниманието на општинските фактори. Така, каде лежи решението според вас? Решението за Попова Шапка лежи за да прво една политичка волја, второ голем интерес на самата држава, имајќи предвид кои све можности ги пружа Попова Шапка на долг рок, не само за скијање, него воопшто за развој на туризмот низ цела година, не само кога има снег. И тоа сега, за сега сме сведоци дека такви фактори кои мислат на тоа очигледно нема. Со скијачкиот центар Попова Шапка стопанисува државната компанија Елем Турс. Во 2012 година владата усвои мастер план за инвестирање во центарот. Требаше да се инвестира 30 милиони евра во нова 607 жичница, патек и паркиралишта и реконструкција на главниот пат. Но на терен единствено минатата година започна да се гради 607-от. Но градежните активности запреа откако прископ за изведба на темел за базната станица за 607-от беше пукнат едно од цевките од главниот тетовски водовод. Мислам дека не очекува еден доста тежок период и без директно вклучување на меѓународните представници, ние нема да можеме да излеземе од ситуацијата во која што се наоѓаме, вели политикологот Митко Гаджовски во неделното интервју на Радио Слободна Европа.
Господине Гаджовски, представниците на меѓународната заедница веќе подолго време испраќаат пораки до председателот Ѓорги Иванов да го почитува уставот и декларираното мнозинство. Што мислите, дали Иванов навистина го прекршува уставот и ако е така, што мислите, зошто го прави тоа? Повеќе од очигледно е дека председателот Иванов го прекрши уставот со тоа што не им даде мандат на оние кои што имаат обезбедено 61 пратеник во собранието. Тоа го прави единствено и само од причина да излезе во пресред на стратегијата која што ВМРО-ДПМНЕ ја реализира во овој момент, а тоа е да не се дозволи демократски избраните представници на парламентарните избори да го формираат собранието, а со тоа и да се формира новата влада во Република Македонија. Сметам дека овој чекор на председателот Иванов придонесе за продлабочување на кризата во која што се наоѓа Република Македонија. И исто така сметам дека со тој чекор, тој е на некој начин и соучесник на се она што се случува во изминатиот период во Република Македонија. Кои се последиците по Македонија доколку ова институционална криза потрае уште извесно време? Последиците за Република Македонија би можеле да бидат многу лоши, од причина што ние во од осамостојувањето на Република Македонија па до денеска единствени пријатели сме имале во западноевропските земји. Доколку се случат санкции на Република Македонија, сметам дека последиците ќе бидат катастрофални за Република Македонија, ќе се доведе во прашање исплатата на пензиите, социјалната помош, платите, од причина што доколку ние сме земја под санкции, нема да може да повлекуваме кредити, а без тие кредити ние не можеме да даваме плати, пензии и социјални пакети на социјално ранливите категории. Така што последиците највеќе ќе ги осетат обичните граѓани, граѓаните кои што се директно зависни од нивните плати, пензии. После тоа се активира еден механизам каде што, да речеме, нели, по глава на жител Република Македонија е задолжена по 2.500 евра. Тоа што значи дека голем дел од населението има веќе покренато кредити кои што ќе мора да ги плати, а доколку нема редовна исплата на плати, пензии и останати придонеси, тоа нема да биде случај, така што тоа ќе биде еден механизам кој што ќе повлече многу тешки процеси за општеството и ќе се најдеме во уште потешка ситуација од која што во која што се наоѓа денеска Република Македонија. Целосното интервју на Радио Слободна Европа со политикологот Митко Гаджовски ќе имате можност да го гледате денес на програмата на телевизија КИС со почеток во 19 часот. Екипата на ТТЕК не се откажува така лесно од битката за обстанок, продолжувајќи ја борбата по победата од 1-0 против Euromilk во 20-тото коло од втората македонска фудбалска лига. Маријан Билбиловски во 42-та минута беше стрелец на единствениот гол на Штофарите, вреден 3 бода. Еве, после долго време конечно успеавме да победиме, успеавме да освоиме 3 исклучително важни бодови за останување во живот, за останување во тешката борба за обстанок. Што се однесува до денешниот надпревар, сосема коректно го отворивме надпреварот, доминиравме во првите 45 минути, имавме првите 10 минути една 100% шанса, имавме една статива, имавме добра комбинаторика, добро игравме и како плот на таквата игра дојди и тој гол во 43-та минута на Маријан Билбиловски. Во второто полувреме Euromilk наметна свој ритам на игра. Не успеавме да одиграме онака како што се договоривме во паузата. Не беше директива да се повлече екипата. Меѓутоа, важноста на бодовите, важноста на овој надпревар си го стори своето. Психата кај играчите работи. Ни беа многу потребни овие 3 бода денеска и на крај морам да признам со многу среќа успеавме да дојдеме до победата. Наредниот надпревар на 15 април ТТЕК го игра против екипата на Новаци. Почетокот е закажан за во 16 часот. Како што веќе кажав, шансите постојат, живи сме. Со овие 3 бода сосема реално е ТТЕК да се надева на обстанок.
А што се однесува на второто прашање, дали за распоредот, сега имаме, исто така сметам дека имаме шанса, затоа што екипата на Новаци беше казнета по инцидентот што им се случи пред на недела со Вардар Неготино, така да мислам дека е нивниот терен суспендиран, ќе се игра на неутрален терен и со самото тоа нашите шанси се поголеми. Тетекс се уште е на последното место на табелата, но сега ги стигна директните конкуренти Тиквеш и Вардар Неготино и им се доближи на само еден бод, така што борбата за обстанок е се уште неизвестна. Денес имавме сончево и потопло време со мала до умерена локална облачност и со слаб до умерен ветер од северен правец. Утринските температури се движе од 2 до 7, а дневните од 9 до 18 степени. Утре ќе биде сончево и потопло со мала локална облачност и со слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Утринските температури ќе се движат од 4 до 10, а дневните од 11 до 20 степени. Thank you.